во пресрет на одбележувањето на 70 годишнината од постоењето на нашата компанија Витаминка АД Прилеп, во партнерство со Општина Прилеп, на наше огромно задоволство, оваа година се вклучуваме во креирање на една нова празнична понуда во нашиот град, која верувам дека со нетрпение ја очекуваат нашите граѓани. Она што нашата компанија ќе го обезбеди оваа година е поставување на седум дрвени типизирани куќерки на кои ќе биде послужена храна, ќе има можност, нели, да се послужат граѓаните и со пијалок, а ќе има и понуда на ракотворби, ќе има секако и дополнителни содржини. Покрај тоа, нашата компанија ќе партиципира во организацијата, во забавната програма која ќе биде на бината за сите празнични денови. Значи, во рамките на тие осум денови. Бидејќи станува збор за новогодишна приказна, секако дека Витаминка ќе ги заслади празничните денови како и секогаш, на понуда ќе бидат и бесплатни наши производи, ќе има можности за сликање, фотографирање со Дедо Мраз, ќе се доделуваат и пакетчиња, ќе има можности да се купат производи. Така што да оставиме малку, нели, некои работи да не изненадат, јас верувам дека сите позитивно ќе бидеме изненадени и дека оваа работа ќе премине во традиција, а Витаминка како општествено одговорна компанија ќе настојува секоја година на некаков начин да се вклучува во организацијата и да ја поддржува општината во напорите ова место да го прави подобро место за живеење, а ние сите да сме позадоволни од понудата која имаме во градот и да останеме тука да празнуваме за празничните денови.